во следната емисија на Имат, Немат, ке гледат. Уште од малечка сонува. Желба имам, роден крај да одам. Живот без тебе, не за мене, еве се колам душа. Оди си сега ти од животов мор. Дојди ми летно на верниче бело, да ме грее топло тело. Горечо шите, данас здрави ме. Јас мислам дека најголем проблем направивме откако почнуваме со кафанчи да работаме со тетино. Убо си копавме бунари. Смејата и забавата е загарантирана. Пошо кај нас немој да немат, мој да имат снемано. Емисија Имат, Немат.